Денес на градскиот плоштад во Кавадарци, во организација на Општински совет за превенција од малолетничко престапништво, се организира показна вежба под мотото „Симулација на повреди настанати од употреба на петарди“. Сметаме дека токму во пресрет на новогодишните празници, кога реализиравме голем број на едукативни работилници и предавања по сите основни училишта во Кавадарци и Росоман, сега токму, значи, на ден 20.12. организираме една показна вежба, каде што исто така овде ни се присутни претставници од сите основни училишта, родители, случајни минувачи, граѓани од општина Кавадарци и Росоман, медиуми, каде што ќе биде изведена една показна вежба и каде што група ученици ќе употребат петарди, значи тоа ќе биде симулација на употреба на петарди и повреди кои што ќе настанат од истите петарди, за потоа волонтери на Црвениот крст да им приидат, да им пружат прва помош, да ги имобилизираат повредите, да биде повикана брза помош и истите да бидат пренесени во просториите на брза помош. Значи, сето тоа е во траење од 15-тина минути и сметаме дека ќе оставиме еден добар впечаток кај целната група, публиката, кои што ќе бидат присутни, за на крај сите заедно да дадеме уште еден апел да не се употребуваат петарди и пиротехнички средства за време на новогодишните празници, бидејќи може да дојде до несакани последици, со оглед на тоа што во светот, ќе кажам една бројка, секоја година околу 150.000 лица се повредени од употреба на петарди и пиротехнички средства, а во Република Македонија секоја година во просек десетина деца завршуваат во болница со повреди настанати од употреба на петарди. На крај, од име на Општинскиот совет за превенција, на сите присутни, на сите граѓани од општина Кавадарци и општина Росоман, им ги честитаме новогодишните празници, им посакуваме убаво да си поминат без никакви повреди, значи без употреба на петарди, и во новата година да се видиме и да зборуваме само за убави нешта.